Јас сум хетеросексуална особа и си го сакам женскиот пол. Имаме две малолетни деца, черка на 14 годишна возраст и син на 9 и пол годишна возраст. За жал, кои што јас 7 месеци ги немам ни видено, ни прегрнато, ни бакнато. Они ме гледа оваква како што сум дома. Значи, нормално живеа со мене и децата, и мојата сопруга, и татко ми, и мајка ми, сите. И јавно обетив, бидејќи можам да донирам орган, да спасам нечиј живот, обетив дека ќе донирам бубрег на било кој. Така да се јави едно девојче тука од околинава, на кое не му работеа двата бубрега, за жал, и иде три пати неделно на дијализа. Во процедура сме, направени се сите комплетни анализи за операцијата, само се чека момент да се закаже терминот. Ме фрлија од по скалите исто така брутално, каде што чекавме со мајката на девојчето, кој што ја му донирам бубрег. Полицијата врши многу стигма према мене. Значи, јас нешто ќе пријавим, они не го зимаат во обзир, а некој што ќе измисли некој дело, они го зимаат во обзир. Значи, во оваа држава не цветаат ружи. Во оваа држава е мрачна за некоја популација, како што е ЛГБТ популацијата. Јас сум таа особа која го крши мразот во Република Македонија за борбата на правата на ЛГБТ популацијата. Ние сме особи како и секои други особи, али малку поразлични, затоа што и прстиве се различни, али било кој прст да обоцнем, ме боли исто. Така да и народот е различен, али секој има право на својот живот.